Е, убаво беше на времето. Кој свиревме со Риблја чорба. Убави времиња. Седиме еднаш со Бора на кафе, муабет, и ми вика: Деки, брате, како е тоа могуће да ја и ти смо на исто годиште, а ти изгледаш пуно млађи од мене? И ја туј е фраер, мислим, се знае зашто изгледам помлад од него, викам: Бора, брате, ја не користим никакви креме против старење, ниту помаде од Oriflame, од Golden Rose, од Avon, Max Factor, Cosmos, Chanel. Па, брате, ми у Македонија смо вечно млади, бре. Та тоа. Кажи си го. Ќе ми дадеш некој динар да си купим ташличе розево, ќе биде на шалчево, види. Розево ташличе? Па да, бе, тато, па све моиве другарки имаат ташличе, само ја немам. Синко, та си кревнат ти. Не, бе, тато, јас сум геј. Геј? Идеш по сауне, бе? Не, бе, тато, па ти какви сауне? Сауне, не идеш по сауне, а? Не. А тоа манекен, педикен? Не, бе, тато, тоа се вика маникир и педикир. Друго нека тоа ќе. Само. А фризуре по фризерници идеш да праеш? А са ќе ти паре си ми дал да идем по фризерници? Не идем, не правим ништо. Не правиш, а? Па не, не идем. Синко, ти не си геј, бе, ти си обична педерчина, бе, мрз да не те гледам пред очи.